Нови инвестиции, изградба на нови фабрики и нови работни места, најави директорот на Агенцијата за странски инвестиции Дејан Павлески. Она што во случајов го свртува вниманието е отворањето во најава на подолг период спомнуваната фабрика за чипс. Еве, може да најавам една нова фабрика за чипс, која што практично ќе биде прва единствена во нашата држава. Нејзиното работење може да реши огромен проблем со кој со години се соочуваат производителите на компир во Беровскиот регион. Таму секоја година проблем се или цените или откупот. Неизвесноста нив ги постојано става во очај, бидејќи годишно стотици тони од оваа култура остануваат непродадени. Фабриката е добродојдена, нормално, они пак ќе внесат компир и за неа, пошто додека не тргне фабриката, народот не може да верува. Ако се откупува, значи ќе има народот волја да посади, пошто нема пласман, да го чуваш цела година во подрумот да ти изникнува. Истиот проблем со компирите го живеат и земјоделците од Карбинско. Што за нив значи отварањето на ваква фабрика? И нашите производители кои што се регистрирани земјоделци во последно време се соочуваат со проблем кај да го пласираат своето земјоделско производство, и почесто, значи, не се осудуваат и на поголеми површини да го засејуваат компирот. Меѓутоа сега, значи, со отварањето, без разлика кај ќе биде оваа инвестиција отворена, во секој случај ќе значи и развој за земјоделците во општина Карбинци, ако се земе во обзир дека поднебието на општина Карбинци се произведува, односно самата почва и климата одговара за производство на компир. Компирот во источниот регион е застапен на над 3000 хектари, на кои лани биле произведени околу 34.000 тони компир.